Шесторегодење тема да јас веќе ој. Душа ги мана, душа. И то не се навредија ни камионџи, ни автошколи, ништо, само бенвиња. За цел свет се согласува со муавето, дури и дел од возачите на БМВ се согласуваат со муавето, ама зато останатите длабоко увредени се најде. И то никој не вели дека не е така. Значи технички тие се согласуваат, него се навредени оти збораш за тоа. Не дај Боже да сменат некој начин, нема шанса. Ти ако прат него оти да се збора на тема, дек то треба се подразбираме, знаеш, тоа е нормално понашање во зобраќање. Чуј уште појако што половина од овие што коментираат сите се со бенвиња насли. Или само БМВ, или тој БМВ-то, друго нема. Па дуле не мораш ич да го сликаш БМВ-то, по сурато и по ставот ти се познава дека го возиш, ич да не се секире. Нема промашај тука, ме сваќа. Море коментари, море инбокс пораки. Не јади трици. Ти најде да кажва. И најчесто пишани омуаве. Гаранти ти сакаш БМВ да возиш за тоа ка збора. Абе знаеш како? Абе ми изгоре душата да возам БМВ од 2000-та година. Од сите коли на паш БМВ ќе возам од оние од пред 25 години онаму. Абе порно ич да не возам бе човек. И се качам на точако на магаре што викам ја и терај раат глата. Ако ништо друго делој за точако мом да нам кај генеш ти делој за тоа БМВ. Со души и тие точачарите, како се викат возачите на точа, не да се инсекти. Абе глад човек немој да крени од нив сегде ги има. И се понашаат исто како овие со бенвињата, како само тие да се во собраќа. Али ај барем спортуваат луѓето. Ем поздраво за нив, ем поздраво за цела околина, така што ајте му прости мене. Него да не бегаме од тема. Делој кај кенеш за тоа БМВ. Налечу кај кенеш изгор се скап. Јас пример си го решив тој проблем. Како? Ќе ти кажам после шпицата. Веќе некое време ме прашуваат луѓето кога видео за механичари? За механичарите кога ќе направиш видео? Оти не праш за механичарите. Сега ќе ви кажам, оти од не одам, не имам во фамилијата механичар. Уствари механичари фамилиар. И да ви кажам право од кога имам во живото рајат ми е глата скроз. Ја однеси школата ќе остаеш и раја. Кога ќе треба да земиш кети се ават ќошке си ја земиш за мера. Што значи си ги погодив луѓето, немам да речам. Е арно, ама. Пред да си ги погодам луѓето. Оп. Хаул ќе правим, хаул. Па брат, какви се приказни има од на механичар? Тоа е страшно нешто. И за одма во старт да кажи. Има мајстори, мајстори, значи кој што треба. Е ги дома ги има. Не дека се мој, него општо прави муве, тебе не мора за нив да зборам. Значи има некои луѓе што му носи школа да ти ја враќа цут мајстори за мера. Јарно, ама тие се околу 5-10% максимум од мајстори. Се останато е, абе како да ти кажам. Ајде има некој што разбира, тро не разбират како било ќе се снајди. Има некои батуле, не дај Боже колата ти ја гим. Додуше и тие не се некој голем број, најмногу ги има овие што тро разбират, тро не разбират, ама се добри бизнисмени. Е такви колку ги има, то не дај Боже кола да остаеш там. Пример, дедо ми има кажван уште во негово време, уште 42 она. Му се расипала колата од Србија, се враќал од негде и вели оставка ен механичар, поке ми извади од колата од што ми кладе. Е тоа е муаве. Чи има луѓе кои што не смеш колата да остаеш бе брат. Ќе остаеш ти колата, тој ќе ти го направи тоа нешто, ама ќе ти расипи нешто друго. Бизнес брат, да се враќаш ме, сваќаш да врти парат. Оти па да ти чини цела кола, нема смисла. Ете мене ми се деси пред да си најдам мајстор кој што треба. Менвав нешто плочки, гуртни, појма немам шо. Тој таму наместил, не до наместил, се се враќам назад да ги лабај пример гуртните, не бит. И се ојш таму, пошто така таму си ја правил, валјда ти е треба да ја среда. Прво не знам дали има да е приметено, имало, немало коли, ама ти ќе си почекаш малце евато. Додуша добро, претежно се полни, стално има коли, стално има работа. Ама ете во случај јас ковев, немаше никој, ништо немаше во гаражата, јас бе. Ама кој те прашва бе батуле, дојде, почекај сега мал. Шо прешарен ми си? И не бит, најде да кажам приказната, после ќе правиме муавец за шо како намајста. Си почекав ен сад, джаве, зеде брато, почна да вади тркала ова она. И сега го гледам, не се разбираме, сваш немам коли растурано, не сум мајстор, не знам шо е, кај е, како е точно. Арно, ама па зато имам растурено на 2000 инструменти до сега, миксети, ова, она, чуда. И зато не сум некој мајстор. Ама знам да ја растурам, знам да си остам шо, кај е, како и знам шо треба кај да клам после тоа. Уште од дете изгорен сум да растурам и да поправам работа. И ако ништо друго ќе го растурам и ќе го склопам пак, пошто го пратам процесот, знам шо треба, знам откај излезе ова и кај треба влезе. И правиме муавет, брато, отвара, тега нешто затвара и гледам дека не клавено пемпере внатре. Му викам брат, ова не требаше ако клаиш там. Не ми вели па ти уживај што разбираш овој други коли. Се го земам со рака. Брат, му викам ова од колата го извадам. Па седи уживај што разбираш, мора оди пеј ти уживај што се разбираш ти. И си викам добро. Ага рече мајсторот, ага ќе правиме, не е проблем. Јас пушти колата од озгор, си влегов јас во количе, ето си ојдов дома, се дотервам ова он, возам јас, акренам над 50, почнува нешто уу да прави да буч. Мајка да си викам што можеш да буч. И одам на бензинска бензин да тура. Че реков да ги видам гумите, а гледам гумата вака застана. Ја мрднувам колата вака нише. А требаше да одиме негде да патуваме, не се сеќам. Ојме дома го викам татко, ми викам ела малце. Ај ви од тркалото. Го отвараме тркалото на последниот навој застана до вак. Што значи ако тргнев негде на пат, ја го стапнев малце посилно, кизнеге ќе замине в нив. Едо толку писмени мајстори.
трактор имам. И то пемперето што сум му го покажвал, да ти било сигурач за некој лагер таму што ги држи тркала. Ама не од кај знам јас пејач сум. Јас дом да си пеам таму што се разбирам јас. И факт е дека не разбирам многу, не знам. Сите овие темите што ги правиме тука муавет, не оти сум јас стручен, ги прав муавет од моја гледна точка, не е битно. Јас не реков нешто за му се мешам во работата или се прам паметен, таму бев гледав, видов дека нешто да го изваде, не го кладе назад. Љубопитен сум за такви работи, ме интересирале од секогаш ода. Не, ама стварно не е играчка, ме сваѓаш. Особено ако патуваш цело време, ако си попатиш, се клаваш себе си во опасност, не дај Боже фамилија, останати луѓе, одговорна работа. За ти да мадаиш на некој што од одговорност нема, така? Сега ќе речиш, ама откај знам јас па кој е добар мајстор, кој не? Јас ќе ти кажам, батул, има начин како си најдиш мајстор. Прво и основно ќе се распрашаш. До душа, и то распрашувањето не е нешто многу ефективно, пошто сите за некој ќе ти речат дубо, за некој ќе ти речат неу. Освен за мајсторо мој, кој сретнав го пофали. Не дека е мој човек, ама стварно, дури почнено време незгодно ми станува, аз мислев јас сум популарен. Арно грешка сум бил. Друга работа што ќе бара е искуство, брат, години, што не мора да значи, ама во суштина треба да има поминато многу работи, треба да има сработено поке работи за да му функционира размислувањето, ме сфаќаш? Е се има и стари мајстори што се веќе не знам како работеле цел живот или добро, ама ете мене ги ме расипеше колата младо дете. Значи искуството си го прави свое. Трета работа. Ако праваш луѓето ги ти речат види кај има најмногу коли таму однеси. Не имој да те лажи памет. Не мора значи дека кој има многу коли дека многу е добар мајстор. Има нешто што се вика маркетинг трик. Може само масло момент. Може така му се наредени намер за ти да речи шо сторе коли ој кај него ќе од. Може па се учи човек кој многу ефтино наплаќа. Сашти на твоја такола звучи? Не киш. Абе денешно време се сменат и работите многу. Порано се знаеше мајстор. Немаше дизалици, мизалици, чуда дупка батуле до. Легваш во работилницата, уствари работилницата, не работилница, туку гаражи бе обично. Од оние за коли чување гаража со дупка ископана. Значи влегваш во таа гаражата темници, абе мрак не види. Обавезно имаше постери со голи жени како камионџите што има. За инспирација ме сваѓаш оти малце станва чудна атмосфера да иди надој да тентон маже тентон коли ќе ти дојсат. То гаражичето толкаво ќе се наредите внатре 200 души. Ако немаш баре на ѕидо некоја жена клаено не е то томе сваѓа. Не дај Боже, муавет ќе ти излезе. Порно око да ти извад од муавет да ти излезе. И порано беше многу полесно да најдиш мајстор мајстор. Одма се познаваше мајстор како што треба. Ќе ти излезе одново по тренерчиња, што треба батуле? Средовечен човек така полничок. Ќе оставиш ти колата, не ти вели одма пикни колата, прво ќе ти рече отвори хубата види. Ќе отвориш хубата, ќе се наведни да види. Како се наведнува овде одма се отвара една врата. Да ѕирка процепо. Значи дурне ѕирни процепо, не е мајстор тој, ме сваќаш? Значи се наведнува над хауба, оп светнува. Троки ти се згади на душата ќе ти се одјади сирење некое време, ама баре ќе знаеш дека кај мајстор мајстор имаш колата дој се. Денешно време не можеш да приметиш што при очи ќе ти излажа. Прво и основно сите работнички носат усцел. Се наведнал, не се наведнал, покриен. Друга работа нема поќе гаража сега со дупка. Сега батуле има работилници огромни со дизализи со чуда ќе ти ја крени колата горе како парта. Ќе си ој ќе си ѕирни ко човек ти можеш да влезиш да ѕирниш ќе влезиш долу в дупка. Ај влези долу в дупка со тие старите мајстори ја те видам во темницата. Ќе влези? И од кој ќе видиш процепо ќе влези? Ха, денешно време ќе влезиш во таа работилницата. Полво од дома му е среден. Со тромасло и мама нема врска. Море алати наредени, море чуда, тој може не знае да ги користи сите, ама ќе има. И ти ќе влезиш ќе си речеш шо сторе, алади, ај сигурно го бивано. Сигурно го бива, дурне не дај Боже тргниш негде попад ја почни ву да ти прави тркалото. И уште појавај те застане некој битолчански ти речи бате ти врти тркалото. Оди тој иначе не врти, сега ти врти, ме сваќаш? Значи кога ќе врти нормално то не е ти врти тркалото. Кога ќе врти ненормално вака малце го шанта е тогаш е ти врти тркалото. И сега може да има некој студент тон алати што не знаат да си играат, оди со многу работилници. Ама зато батуле си знаат бизнис. Викаат американците customer service. Деме услуга на муштерите, ќе те седни кафе ќе ти напре. Рече в банкомат кафе мат има. Ако треба јадење ќе ти нараѓа, не е проблем. И си речиш море шува услуга. Пак ќе се врати. Ќе се вратиш батуле по 2-3 дена. Кога почне да ти врти тркалото. Ај шо нема брат, ама како шо има секакви мајстори така па и секакви муштери има. Е, ќе дојди ќе те прашва глупости, ќе те прашва и на крај нема да дојди да ти дојди кола. Пошто тој треба сите да ги испрашаме, сваѓаш? Да се пробага и сите кај шо е ефтино таму. Не е битно дали разбира некој или не. Има муштери колата дома, ќе остај ќе дојди муавет ќе ти прај цел ден. Пошто ти немаш работа овде, не треба го мислиш нешто да го најдиш проблемо да го направи. Не бе батуле, ти си тука за тој некој муавет да ти прај дојден, така? Аман па ти. Ќе седни одум ќе ти зв. Мислам ајде чека кола како било, чекаш колата, немаш друга работа, ќе сеиш тука. Ама. Има некој ни кола ни ништо, колата пример по 3 дена негова да треба фати што ако ќе ти направи муавет тука ги седните, ќе се секира. Дружиња ме, дружиња, да те дружа. А бога ми има и муштери ќе дојди тој ќе ти каже што треба направи. Пошто ти не си мајстор, така? Тој ти ќе го направам, ајде не фаѓаме, сваѓај. Ќе ти ја дојди, тој ќе ти кажва приказна. А оти ова вака го прави. Не треба прво ова да го мени. Да. Затој некој му кажал што е од прилика работата или слушнал негде кај некој мајстор.
мајстор или билка е некој друг, не е битно. И са тој знае. Не знаеш ти што му кажуваш таму што треба мона прешкола да тој знае. Што преш мајстор? Еве дојдов количе да ти го дојдов малце тие дизни да ги зачистиме многу рата та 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 ми прат тука. Извај ги стружни ги сова. Подмачкај ги таму. А од кај знаеш дека се дизните кој ти кажа? Хај седи море, јас ја знам ова како диши кола да знам. И види таму ми крцка негде кај левото тркало. Амортизеро да не. Нема шанс, шанса нема амортизер. Ти кај имаш виден амортизер да клима така да крцка. Кога ги мена послед? Нема врска кога ги мена, јас нема шанса да е тоа, нема шанс. Види таму кардано нешто. Тој ќе ти кажи што да видиш ти. Што дека си мајстор, што си мислиш? Што нема брат, тоа? Буштери како ви сакај. И мислиме дека доста е за мајсторите, да не ја претерваме многу работата. Оди што знаеш да не ја метла да поврато. Макар што може да треба малца се провртам низ гаража да видам како одат некои работи. Може ќе присоберам малку материјал, не може да знаеш. А дур присоберам јас материјал, вие имајте убав викенд. Гледајте ВТВ телевизија и се гледаме понеделник. Поздрав.